Те очекуваат европски искушенија, Лигата на Европа. Какви се очекувањата на Металург и кој е противникот? Дали имате желба околу можниот ривал? Желба имаме да поминеме. Значи, било кој да биде, наша желба е да поминеме, затоа што општо за македонскиот фудбал било добро кога Вардар, Металург, па и Тетекс, што подалеку стигнат, како што пример Работнички пред две години кога стигна, кога елиминира Нартозис, така да мислам дека сите треба да работиме кон тоа, бидејќи тоа едноставно е мерило колку ни е јака лигата, колку е јак Металург, колку е јак Вардар, така да мислам дека што подалеку да се стигне, тоа е нашата желба. Имате меѓународно искуство богато. Што е потребно за македонските клубови да направат еден поголем исчекор во Европа? Па добро, треба нормално покрај инфраструктурата што треба да се подобри, мислам дека максимално работа на тренинзи, да бидеме подисциплинирани како клубови, како екипа, мислам дека само така може да едно скалило погоре во Европа. Фала. Да стигнеме по далеко од колку што до сега било. Фала на тебе.